Кажется, вопрос за средства, по министерству за транспорт. Така, во како прозвав од порталот Де Прес, дека локалната самоуправа намерно ги обструира проектите на владата, сакам да изјавам дека во стилот, како што во последните 2-3 месеца владата Република Македонија предводена од премиерот, во стилот на микрофонен ваш, директно со граѓаните ги купува апчиња, ги купува, ги носи у болница, ги враќа од болница, се само да го стави во колективна амнезија злото во изминатите 10 години. Наред сум ја сега, дека локалната самоуправа не функционира и не работи во интерес на граѓаните. Сакам да потсетам, по не знам кој пат, дека ова е само фрлање право очи на граѓаните од аспект што нема никаква врска со вистината. Проектот од ЕБРД во висина од 3,5 милиони евра, кој е доделен на Куманово врз основа на методологија од локалната самоуправа за рамномерен регионален развој, и таа сума на пари беше предвидена и врз основа на тоа се направени 7 приоритети на кои Советот на локалната самоуправа даде согласност и се аплицирани за овој кредит од ЕБРД. До сега се потрошиле само 150.000 евра. На моје жалење, 3 години чекаме на распишување на тендерска постапка за канализационен систем на Речица, кој кошта 400.000 евра, канализационен систем во Тромиња, кој кошта 500.000 евра, проектот за водомери, протокомери, дамински мерачи и дефектомери, кој кошта 1,5 милиони евра. И на некој начин, тоа јасно кажува дека они немаат намена да го реализираат проектот на ЕБРД, бидејќи согласноста се добива од транспорт и врски, и врз основа на тоа што сакат општината да држат во залог од разбирливи публички причини. И сега, секогаш, како до сега во предвечерие на изборите, кога почнува кампања, се служат со лаги, невистини и инсинуации. Поставувам прашање на Министерството за транспорт и врски, Министерството за финансии, која ги координира овие активности. Зошто 3 години не се распишени сите овие постапки за која општината одели огромни суми пари за изработка на проекти, ревизија, експроприација, направени по сите овие дадени задачи од проектната документација? И, значи, минатата година, пред минатата година, чекаме да бидеме распишени и секогаш бевме префондирани за една година. Сега, во предвечерието на отпочнување на кампањата, излегува со лажи и невистини. Проектот за село Романец, канализационен систем, инфраструктура е направен пред 6 години, аплициран со австрийска влада, дојде до евалуација и е вратен во Министерство за финансии. Тоа е факт, аргумент кој го има и како распишување на тендер. Тоа е исти линијски инфраструктурен проект. Во моментот, во разговор со министерот, е нешто што е многу поголем опфат од предвидените пари кои се дадени како остаток од ова кредитна линија на ЕБРД. Затоа, одеме на втора алтернатива и локалната самоуправа даде приоритет на изградба на водовод во село Пчиња. Имаме стар проект кој треба да го усугласиме со новиот правилник за линијски инфраструктурен проект во населени места, кој е во моментот на изработка. Со завршување на изработка на линијски инфраструктурен проект, да го споредиме со проектот, тогаш ќе го аплицираме исто за овој кредит. Меѓутоа, ако 3 годишни проекти кои се завршени и кои се платили експроприација не се отпочнати со тендерска постапка, значи не можем да очекувам дека овој кој е четврти или пети поред ќе биде на прибавно место. Тоа зборува дека им или нема редослед на нештата, или се дават приоритети по нивна заложба за политички цели. Во тој аспект сакам да истакнам. Немојте да фрлате прав во очи на народот, за да ги залажувате за сите оние
состојби во политичкиот дел на живење во Република Македонија за оноа за што не сме ние виновни. Ние работиме за интерес на граѓаните, сме работени и продолжиме да работиме. Оноа што не е во наша надлежност, не е наша надлежност на спешување на тендери за кредитот ЕБРД. Тоа е надлежност на Министерството за транспорт и врски и тие треба да го спроведат тоа. Ако отпочнеме барем со еден од тендерите, следните сигурно ќе бидат на ред, се надејаме во нареден период, ќе дојде на ред и распишување на тендер за водоснабдување се Лопчиња, а бидејќи многу е поскапа инвестиција во канализационен систем се Романовци, бидејќи таму треба да има изградба и на почетителна станица за отпадни води, сметам дека тоа ќе биде со некоја друга транша или со некои други донации во нареден период. Дали инфофондови, дали некои нови кредити од Светска банка, дали тоа ќе биде ова финансирано од влада Република Македонија во некој друго време, во некои други услови, тоа ќе видиме. Во моментот овие се состојбите со овие средства од ЕБРД. Дали имате прашање?